вечерва, точно во 18 часот и 50 минути. Кажи на смијата Ефсун, како што ја зедов Нуран од ръце, така и син ми ќе го спасам од неа. Арда, ќе го спасам од Ефсун. Што е, Мушере? Ви влегоа едни луѓе дома, се слушаат чудни гласови. Ефсун излезе викајки и детето Нуран плачеше сирото на цел глас. Јас не сакав да биде вака. Но немам друг избор, немам. Не ми оставевте друг избор, вие. Земи. Ќе ви треба? Не дете си место за спијање. Знаете, времето е ладно. Имате дете. Земи де. Гледајте ја новата епизода од вашата најомилена серија. За никого нема да ми биде жал. Нека се плашат од мене. Доста веќе, доста! Украден живот, точно во 18 часот и 50 минути.